Денес се одбележува Денот на Армијата на Република Македонија. Централната свеченост е на платото пред Министерството за одбрана и Генералштабот на АРМ. По повод Денот на Армијата на Република Македонија, претседателот Иванов ги одликува со Орден за воени заслуги баталионот на воената полиција и инженерскиот баталион при Армијата на Република Македонија. Орденот за воени заслуги на двата баталиона на Армијата на Република Македонија им се доделува за исклучителен придонес и поддршка во зачувувањето на суверенитетот, независноста и територијалниот интегритет на Република Македонија, како и за зацврстувањето на националната безбедност и сигурност на македонските граѓани, особено во справувањето со бегалската криза како глобален безбедносен предизвик. По повод 18 август, Денот на Армијата на Република Македонија, честитка упати градоначалникот на Штип, примариус магистар Илчо Захариев. Во честитката стои: На 18 август 1943 година на Слава и планина Дебарца беше формиран баталионот Мирче Ацев, што се смета за прва организирана воена формација на Народноослободителната борба на Македонија. Овој ден е роденденот на Армијата на Република Македонија. АРМ останува столбот на нашата безбедност, одбрана и суверенитет. Таа е символ на нашата сплотеност и гарант на нашиот мир и независност. Армијата на Република Македонија секојдневно ја покажува својата определба за поддршка на граѓаните, од будното следење и чување на мирот на нашите граници, па се до поддршка на државните институции и население, како што е случајот со неодамнешните поплави во регионот на Скопско. Во изминатите 4 години како градоначалник на Штип многу проекти се реализирани со поддршка на Армијата на Република Македонија во Штип. Тие се втемелени во речиси секој поголем проект во градот, со што уште еднаш ја покажаа својата определеност за поддршка во изградбата на модерен Штип. Први на браникот на татковината, гордост за нашата земја во меѓународните мировни мисии и светлина во нашите животи. Нека е честит Денот на Армијата на Република Македонија, стои во честитката од градоначалникот на Штип Илчо Захариев.